трета година, како работиме, се трудиме да сме колку што можеме по-субверзивни и да ги преиспитаме обществените нормативи и вредности. Кога е роден? Роден ден, 8 април ми беше, 3 години. Како се прослави? Како се прослави? Били често. Не се прослави, ово е прослава. Како на 8 мај, на 6 мај проте? Роден ден? Добро. Како се прави ме сакате? Вас посебно ќе ме часто. Ова не име кој прославата. Почнуваме со филмски фестивал од оваа проекција денес. Да, да се искрешам. Од денес, значи, до сабота. Ке имаме проекција, ке имаме дискусија, значи филм плюс дискусија, ке имаме свирки во Порта Джес после, ке имаме предавање, исто во сабота имаме предавање. И така, и сега малко по гостите спор 2. Ова е Ана, значи. Јас не би ја најавил многу, би останал само да се најави. Ана од филозофски фестивал од Скопје, кој има 6 години традиција. Овој пат ќе биде во Битола, во Прилеп, и ќе биде што е верно. И Свети Никола. И Свети Никола, да. А со нас е исто и Дејан Здравков, кој што е доктор по филозофија. Тој ќе биде, ќе предводи дискусијата и ќе одржи едно предавање на тема Чехов во Анадолија. Ке најдеме релација со филмот, исто ќе видите на дискусијата. Сега би оставил на гостите да се представат, па ќе почне со проекцијата. Јас нема да дужам или нешто, само сега посакам да поздравам и од нас. Многу сме радосни што оваа година сме и тука. Ладска година имавме една проекција и во Прилеп, значи филозофскиот филмски фестивал, културна манифестација на филозофско друштво на Македонија. Оваа година, шеста година, бехме во кинотеката на Македонија во Скопје и поради интересот или почувствувавме дека може би ќе може да функционира како концепт, сакавме да излеземе од главниот град. И оваа година во рамките на ФФФ Каравана, така го викаме филозофски филмски фестивал Караван, ќе имаме три проекции. Ова е првата, тогава почнуваме Каравана, потоа одиме во Прилеп на 6 мај, ќе имаме исто така интересна проекција, тоа ќе биде ќе го гледаме 12 дневни луѓе еден културен филм со професорка Дана Гришковска, потоа ќе се говори на тема филозофија на право, односно вредноста на животот и смртта на некој начин. А потоа во Свети Николе имаме третата фестивалска проекција што беше во Скопје. Значи, фестивалот е веќе шеста година, почнавме како студентска иницијатива во рамките на филозофскиот факултет. Оваа година и претходната некако со поголеми сили почнавме да го правиме фестивалот и заради тоа излеговме од рамките на факултетот и сме во кинотеката на Македонија. И значи оваа проекција вечера што ќе ја видите, тоа е во соработка со Турскиот културен центар Јунас Емре во Скопје. Значи идејата беше заедничка, всушност предлогот беше на доктор Дејан Здравков, кој што е доктор по филозофија, да донесеме еден од филмовите на Нури Билге Джелан, ова е неговиот прв игран филм, кој што ќе го прокажаме на публиката, а потоа тоа е концептот на филозофскиот филмски фестивал, ќе имаме 20 до 30 минути како некое кратко предавање од доктор Дејан Здравков и ќе можеме да влеземе во отворена дискусија директно со него. Така што нема да дужам повеќе, ви посакувам убава проекција и се надам дека ќе се гледаме друг пат оваа настани. Уште да заводам само дека исклучите на бъдите или да гледате на сайт, живете во проекција. Дечка, ето сме спремни. И прегако најавивме ги, тоа ќе најавам сега пак на нашите гости. Ова до мене е Дејан Здравков, доктор по филозофија, инаку љубител на турската кинематографија, особено на творештвото на Нури Джелан. И кажам само уште една реченица околу филмот, а после би му дал збор на Дејан да ја начни темата. Мој филм учествуваше на Берлинскиот фестивал, и е добитник на наградата од жирито во 98 година. А друга специфична работа е дека самиот режисер го финансирал филмот. Тоа било прилика околу филмот, два интересни аспекти кои би сакал да ги начнам. Филмот начнал многу теми, меѓутоа Дејан го остав да го одработи тој дел. Дејан, добро. Ви благодарам за вашите присуство вечерва. Сакам уште еднаш да се заблагодарам на филозофското друштво на Македонија, филозофскиот филмски фестивал и секако вас на доматините контракада. Значи,
Нури Билге Джейлан. Припаѓа на една генерација современи режисери на модерната турска кинематографија, кои заедно со една значи, своја генерација ентузијасти пред 20-тина години, ќе започнат на почеток на домашен терен, значи силно да се спротивставуваат на филмскиот мејнстрим во својата матична држава, односно суштински радикално да се спротивставуваат на доминацијата на еден жан во филмската кинематографија, познат како ориентална мелодрама. Повеќенина од оваа генерација веднаш ќе започнат значи, со своите филмски ставувања да се наметнуваат и на европската, на пошироката европска филмска сцена. Се разбира, еден од најуспешните од таа генерација, еден или други Джелан, остварува на вистина еден импресивен резултат. 2008 година добива наградата за најдобра режија на Канскиот филмски фестивал со филмот «Три маймуни». Понатаму во 2011 година со филмот «Пеше еднаш во Анадолија» освоива Гран При наградата на Канскиот филмски фестивал. 2014 последниот негов филм «Зимски сон» ја освоива Златната палма на Канскиот филмски фестивал. И да споменам уште еден податок, значи неговиот филм «Далеко» од 2002 година се наоѓа на во официјална конкуренција на Интернационалниот филмски фестивал «Братја Панаки», а Интернационалното жири на фестивалот ќе му додели специјална награда. Но, да ги настрана од ови, од ова, значи, како велат гола фактографија, јас би споменал две околности, две ситуации, кои, две животни ситуации кои го формираат неговиот лик, значи неговиот карактер, но и неговиот уметнички хабитус, ако може така се каже. Овие податоци се важни затоа што се покажува дека во неговата кинематографија личните моменти, многу лични моменти интимни од неговиот живот се пресликуваат и во неговите филмови. Значи, Нури Билге Джейлан припаѓа на една генерација позната како Седунде со Смаш. Значи, тоа е 10 години после познатите 68-и во Европа. Имено, некаде 78 година во Турција започнуваат силни политички, обштествени, социјални турбуленции и една млада генерација студенти носени на брамот на ентузијазмот на, на своите барања за социјална правда, за повеќе слобода, за повеќе демократија во Турција, ќе е покренат низа значи, барања и прашања во турското општество. Ситуацијата ќе стане прилично нестабилна до некакви латентни судири помеѓу левицата и десницата во Турција. И на 12. септември 1980 година војската ќе изврши воен удар. Јас не пронајдов во неговите интервјуа некакви податоци дека тој лично учествувал во овие настани. Меѓутоа говори за тоа дека припаѓа на една генерација на како вели изгубена генерација со скршени соништа. Последиците од воениот удар ќе бидат трагични за целото турско општество, особено за оваа млада генерација, значи се споменуваат различни бројки, при првите судири, значи 50 до 100 млади луѓе ќе загинат, околу 500.000 студенти ќе бидат приведени, а според некои податоци до милиони или над милион млади луѓе директно или помалку директно ќе ги почувствуваат последиците на бруталната интервенција на, на војската. Се разбира, овие последици ќе се повлекуваат цела деценија потоа во турското општество и оваа ситуација ќе ги подцрта можеби некои карактерни црти на ликот на, на Джелан, кој тој веќе ги има, значи кој веќе го определуваат неговиот карактер, именно од него ќе направат една интровертна, затворена личност, меланхолична, ќе ги засилат оние црти на неговиот карактер, преце неговата меланхоличност, неговата потреба да се осамува, да биде сам. Тоа е значи една ситуација која го погодува токму во овој момент
како млад човек и завршува своите студии на електротехничкиот факултет во Истанбул. Другата ситуација е поврзана со неговото рано детство и со неговата приврзаност кон неговиот татко. Именно неговиот татко е имал таа среќа да биде единствен во селото, тоа е село Јениче, се споменува во филмот, кој предмалку го погледнавме во Западна Анатолија, кој ќе има таа среќа да се образува, да заврши факултет во Истанбул, а поради тогашната соработка на Истанбулскиот универзитет со некои американски универзитети, татко му ќе има и таа среќа да замине на постдипломски студии во Америка, да ги заврши и се враќа назад, не во Истанбул, но во своето родно место, обидувајќи се да помогне на локалните жители, не беше се тоа што го научил, тоа е магистар, агроном, и тука ќе најде насилен отпор од својата околина. Ќе се соочи со, значи, две можности. Или да го напушти собственото родно место и со семејството да се пресели во некој поголем град, или да се да се осами, да остане сам, неразбран од средината, нели нормално да во таква мала на ситуација каде што луѓето се ограничени во својата социјална интеракција и комуникација да реагираат така ригидно, не особено во таа патриархално општество во Анатолија. Неговиот татко ќе остане, ќе се осами, ќе биде малку изложен на подсмев од околината, навреди, значи ќе го нарекуваат атеистот Еми. А малиот Джейлан, кој е силно приврзан за неговиот татко, ќе гледа како неговиот татко, кој е идеалист, живее со своите пропаднати, со своите пропаднати соништа. Овие две ситуации, значи ги нагласуваат оние црти на интровертност и меланхоличност и речиси на неспособност за поширока социјална акција и комуникација. Именно Джейлан што од 15 годишна возраст се бави со фотографија, ми се чини дека имавме прилика заеднички да видиме каков мајстор на фотографијата е тој всушност. И долго време се колеба дали да започне да се бави со филм, бидејќи фотографијата му овозможува самостојност, му овозможува сам да создава со својот фотоапарат, додека филмот е сепак тимска работа и тој бара поширока комуникација. Меѓутоа, еве за среќа тој ќе успее веднаш по завршувањето на електротехничкиот факултет да се посвети на уметноста која за него има терапевтско значење. Вели таа ми служи да го организира собствениот хаос околу себе, се фрла страстено на уметничко творештво. Тој е вистински вохохолик, значи работи три пати повеќе и од собствената мала екипа и кога сите се одмараат, тој работи. Самиот ги пишува своите сценарија, самиот ги продуцира своите филмови. Тој е и камерман, значи стои зад камерата за разлика од Хичко, кој еднаш изјавил дека тој не мора да гледа воопшто да погледне во камерата дека се снима еден филм. Джелан мисли токму спротивно, филмот се создава кога се снима со камерата, значи не подоцна. Тој самиот го врши кастингот на актерите, бидејќи на почетокот, како што спомена, нели дека тој самиот го финансира и овој филм кој го погледнавме, има скромни финансиски ресурси, меѓутоа негов му се допадне работата со непрофесионални актери, речиси до последниот негов филм, ќе со исклучок на еден-два лика кои зема нели професионални актери, тој нема да престане да работи со луѓе кои не се занимаваат професионално со филм. Во филмот, значи касата кои предмалку го погледнавме, сите од актерите се непрофесионални актери кои прв пат се појавуваат на филмското платно и тоа се всушност, тоа е неговото семејство. Тука е неговиот вистински татко, тука е неговата мајка, тука е неговиот браточа. Значи тој го користи собственото возило, го користи собствената соба, собствената куќа и така започнува значи својата навистина една импресивна филмска кариера. Сега ќе се обидам да ни за една навистина кратка филозофска увертира да ги лоцирам оние елементи со помош на кои Нури Билгер Чејлан ја гради својата
во случајот на овој филм, јас се нарекувам поетска филмска фабула, но и да ги лоцира мене оние елементи кои се кои ќе бидат специфика на целокупното негова филмска естетика. Постојат, се разбира, различни теориски пристапи кон филмската уметност. Значи тука се различните теории на филмот, за филмот, тука е естетиката како една фундаментална филозофска дисциплина, понатаму филмската критика и така натаму. Францускиот филозоф Жил Делес, прашањето за односот помеѓу филозофијата и филмот ќе го конкретизира на прашање помеѓу за односот помеѓу мислењето и сликата. И ова е дотолку поинтересно затоа што како што наведов Джелан е на вистина вистински мајстор на сликата, па било интересно да се проследи што значи да се разгледа овој однос помеѓу мислењето и сликата. Значи уште по-конкретно Джелан се извинувам, Жил Делес го поставил прашањето дали е можна една онтологија на филмската слика или во онтологијата со јазикот на онтологијата би рекле, го поставува прашањето за штоството на слика. Што е филмската слика? Дали е таа одраз на стварите или е таа креација, на дух? Во зависност од одговорот на ова прашање, смета Жил Делес, ќе може да се извлече заклучок во смисла или мислењето и понатаму ќе го наблюдува филмот само како една уметничка форма која ни нуди некакво естетско задоволство, или пак филмот може и филмската слика, филмската уметност подлабоко да го испровоцира мислењето, да му отвори нови хоризонти за зафаќање во подлабоките слоеви на странност. Имено, дали е филмот само една убава илузија или таа може да говори многу и директно за самата странност. Размислувајќи или воден од ова централно прашање кое го поставува Жил Делес, тој ќе се повика во концепирањето на своите филозофски размисли за филмот на францускиот филозоф Жан Анри Берксон. Патен речено Анри Берксон е современик на филмот и на филмската уметност и во неговото дело творечката еволуција кој е едно метафизичко дело пар екселанс од почетокот на 20-тиот век за кое тој ќе доби Нобелова награда, за прв пат филмот се споменува, значи во едно класично метафизичко филозофско дело, четвртото поглавје носи наслов кинематографскиот механизам на човековото познание. И тука Берксон се прави се обидува да направи една аналогија помеѓу филмската индустрија и помеѓу филмскиот механизам, пардон, и помеѓу човековата моќ за перцептивно и когнитивно познание. Анри Берксон смета, односно дели, целокупниот материјален универзум представува еден збир, односно систем на слики, каде што секоја од нив влијае на сите останати низ бесконечност на универзум. Инспириран од оваа идеја на Берксон, Жил Делес ќе заклучи сликите не се одраз на стварите. Тие не се копии на стварите формирани во нашата свест, туку тие се самите ствари. Всушност, тие се она што нам на нашата свест ми се појавува како такво. Од тука ќе го изведи статусот на филмот. Филмот не е само име за една уметност. Туку е филмот е име за една стварност. Филмот е име за еден свет. Со други зборови, филмската слика не ја состава ниту окото, ниту филмската камера, ниту човековата фантазија. Таа и нема потреба да се создава, бидејќи таа е дел на стварноста, дел на светот таков како што е. Сликата е ќе подвлече Жил Делес материја светлост во движење. Овие своји идеи тој ги систематизира во едно познато своје дело од почетокот на 80-тите години од минатиот век, кој носи наслов Синема и за многумина проследувачи на филозофското промислување на филмот. Тоа е едно од најзначајните книги на 20-тиот век, која еден филозоф е посветил на филмската индустрија. Првата книга носи наслов «Слика движење»,
објавена 1983 година, а втората книга носи наслов Слика време, објавена 1985 година. Во овие две книги Жил Делез говори за две епохи на филма. Првата епоха на класичниот филм, каде доминира сликата движење, и таа епоха која завршува со почеток на Втората светска војна, и втората епоха е епохата на современиот филм, каде што современиот филм го моделира всушност сликата време. Ова негова значи студија не представува само една хронологија на или еден вид историја на филмот, таа оди многу подлабоко, излегува надвор и од рамките на од темите на естетиката и на историјата на филмот. И тука Жил Делез се обидува онтолошки да ја втемели филмската уметност, правејќи строга разлика, значи, помеѓу сликата движење и сликата време. Кратко само, што е разликата помеѓу сликата движење и сликата време, и се враќаме на нови други джего. Значи, сликата движење е организирана како природно надоврзување на останатите слики. Таа функционира на принципот на каузалитетот, на причина и последица. Една слика предизвикува одредена акција, таа просто бара следна слика која ќе се надоврзе на нас. Таа гради една логика, односно една шема, која Жил Делез се нарекува акција, ситуација, акција. Одредена акција предизвикува одредена ситуација, а таа ситуација изискува одредена акција. Меѓутоа, како што вели Делез, оваа слика влегува во криза, значи, и на нејзино место стапува сликата време, која го кине просто овој каузален ланец. Сликата време се истакнува со својата самостојност, со својата собствена темпоралност, со својата временост и со празниот простор околу себе. Таа буквално изникнува од ништо и се отвора кон бесконечност. Значи, сликите време се некакви метаморфички елементи кои можат од внатре да се трансформираат, можат да се комбинираат слободно со сите останати слики. Секој од нив може да представува материјал за комбинација со останатите слики, но и да представува знак за именување и интерпретација на останатите слики. На тој начин, сликата време покажува дека таа излегува од собствената визуелност и се отвара кон една многузначност и кон една можност за различни читања. Што на еден начин повторно филмот го доближува до самото мислење, и Жил Делез во заклучокот на својата книга ќе го поистовети всушност филмот со мислењето. Имајќи ја предвид оваа анализа, би можеле да кажеме дека филмот Касава, кој предмалку го погледнавме на Нури Билге Джейлан, е всушност филм време, односно филм во кој сликата време ја доминира над наративната структура на филмот. Филмот изобилува со чисто оптички и звучни ситуации кои би можеле да се измолкнат од овој филм, да се постават во некој друг филм и повторно да функционира. Значи, не се работи за класична наративна и драматушка структура која е цврсто врзана од аристотеловски тип. Се работи за едно градење на слободна поетска фабула по една асоциативна логика. Значи, овој филм е филм време, меѓу другото затоа што и филм сеќава. Филмот е снимен по расказ на неговата сестра Емине Джейлан, кој носи наслов Ченка, и говори, значи, за раскажана низ погледот на две деца, всушност говори за сеќавањето на нивното деца. Филмот генерално може да се подели на четири дела, значи тоа е првиот дел, каде што започнува убиството, се случува во една училишна зграда, зимно време, каде 11 годишното девојче посетува настава. Вториот дел би бил кога со своето 4 години помладо братче талка по околината на малото братче, истражувајќи ја природата и живиот свет. Третиот дел е сцената околу огнот, кога тие ги слушаат разговорите на возрастните до доцна во ноќта од своето семејство. И четвртиот дел е една, би рекол, слободна една низа на секвенции кои се движат помеѓу сонот и јавното. Меѓутоа, ако погледнеме повнимателно
ова, значи, основна наративна линија сугерира, креира едно време, едно психолошко време, според кое дејството може да се, дејството всушност се случува во еден ден. Децата одат на училиште, се враќаат од училиште, шетаат наоколу, доаѓаат кај своите, нели, седат покрај огнот и заспиваат изморени. Меѓутоа, ако забележавте добро, првиот дел се случува зимно време. Надвор има снег. Вториот дел се случува во пролет, кога децата шетаат во пригода. Третата сцена е во една топла летна вечер и четвртата сцена веќе е најавува есента, што покажува, доколку нели не сме внимателни доволно, колку вешто Джейла умее да си игра со времето како една според него, нели, но не само според него, и според Тарковски, една суштинска облика на филмот. А влијанието на Тарковски се разбира видливо во кинематографијата на Джелан и тој тоа него. Него крие, впрочем, еден од ликовите негови на филмот Далек, кој го спомнав пред малку, кој е награден и во Битола. Еден од неговите главни ликови секоја вечер на телевизија си пушта филмови од Тарковски, бидејќи сонува да стане успешен како нето така. Значи, тука имам испреплетување на вешто, вешто испреплетување со, времењата. Второ, третата сцена, која погледам, таа се развлекува и одзема, речиси половина време од, филмот, тоа е сцената околу огнот. Таа може да функционира надвор од останатите сцени, како едно мало филмче. Таа е, значи, една преубава сцена која е рембрантовски отсликана со тие игри на, лики, на, сенките и на, светлината на, ликот на, актерите, кои седат околу огнот. И таа, значи, сцена дополнително го проширува мислењето на временската димензија во однос на тоа дека, например, дедото се сеќава на минатото. Значи, тука имаме разговор за времето минато и надежта за иднината на младиот сад. Значи, понатам, тоа е сцената кога децата, играјќи во природата, ќе ја пронедат желката. Феноменот на времето е познато во филозофијата, често пати се, познат примерот на илустрација со желката, како едно од најдолговечните живи существа. Именно таа во филозофијата е позната по Зеноновите апори, парадоксот на времето и движењето, каде Ахил се обидува да ја стигне желката, но колку и да е Ахил брз, желката секогаш прави одлучеко, колку и да е тој малечок, Ахил никогаш не успева да ја стигне желката. Како е отсликана самата, значи, сцена? Жил Делес говори, значи, не, за нелинеарно поврзување на, сликите, туку за кристализација или за сликата кристал. Ако забележавте, значи, доле е гробот, смртта, на гробот е желката, долговечноста, а на желката стои качено детето, кое е символ на новото радење, на новиот живот, на новиот почеток на светото, велење таму животот, како што велеше Ниче. Значи, та има една многу интересна вертикала, на животот, а со самото тоа, значи, и на времето. И настрана од тие логички парадокси за тоа дали може Ахил да ја стигне желката или не може, позади, значи, тој логички парадокс сигурно дека се, крие една метафора за тоа дали човекот, всушност, може да ја победи или вечниот копнеш на човекот да, победи, смртта. Значи, оваа сцена со желката е за мене доста интересна, бидејќи ја покажува токму суштината на сликата време. Значи, таа може да биде читлива на различни начини, опфаќа, отцртува еден мал сегмент од стварноста, а се отвора кон една бесконечност на толкување, како, например, стих од Хаиго поезија. Постојат многу филмови каде што се забележуваат одредени впечатливи слики кои остануваат трајно, нели, поврзани со, конкретен филм или со конкретно творештво. Позната е она, кадар, она сцена од Бергман седмиот печат, каде што игра витез шах со, смртта, така што кога и да ја видиме таа фотографија, веднаш се сеќаваме на,
смртта, филмот на Бергман, на неговото творештво, или на последната сцена од истиот филм, тоа е исто споредено средновековна фреска, танцот на смртта, каде што заедно танцуваат и папата, и царот, и детето, и работникот, и сиромашниот, и најбогатиот, и ја презентира нели универзалноста на смртта, залудноста од радоста на животот и така натаму. Која би била таа сигнификантна слика кај Джейн, која се провлекува и во овој филм повеќе пати, но и во сите негови филми, и која всушност го отвора подлабоко затолкување неговото творештво. Тоа е она кадрирање на човекот од зад грб, како учителот кој гледаше низ прозорецот, како детето кое седи во нивата. Значи, во секој филм Джейлан го доволува човекот од зади во еден средно крупен план. Значи, што покажува таквиот начин на портретирање на човекот? Во едно своје интервју Джейлан го објаснува ова, значи, со една случка од неговиот живот, шетајќи еден ден низ градчето во кое тој живее, пред себе видел еден негов познаник со кој не биле во добри односи. Воопшто немал добро мислење за него, меѓутоа вели човекот одеше пред мене, наблюдувајќи го како го држи на меници, како е навалува глава. Добив една слика за тоа всушност колку е човекот ранлив во сушност. Колку од позади човекот кога така го наблюдувате, колку е кршлив во сушност. Забележав една невина беспомошност кај неа и во истиот момент му прости все. Джейлан исклучително, значи, е посветен на наблюдување на луѓето од неговата околина. Тој е фасциниран од човек. Се согласува и тука со Тарковски дека секој поединечен човечки живот, неговата уникатна времена екзистенција е материјал, односно граѓа да се снимат стотици филмови, за секој, буквално за секој човек. Джейлан во секоја прилика ги наблюдува луѓето околу себе, вели седев еднаш покрај кејот во Истанбул и забележав една мајка со девојче како се шетаа, девојчето си играше весело, подскокнуваше откај околу мајката, а јас гледајќи ја таа сцена, ми се појави и солзи на очите, тоа ме тропна повеќе отколку било која трагична случка што ми се случила во минатото. Тој се обидува да продре длабоко во човековата природа. И тоа го прави под влијание на руските писатели. Джейлан е голем љубеник на руска книжевност, Толстој, Достоевски и особено Чехов. Во Чехов ќе најде вистински соговорник, меланхолик, човек кој во дистанца ги наблюдува луѓето, писател на секојдневицата, на обичните луѓе. А Джейлан вели, јас не сакам да снимам филмови за необични луѓе и за необични настави. Јас сакам да снимам токму филмови за обични луѓе и за обични настави. Руските писатели страстно се бават со човековата природа, тоа е познато. Може би Чехов, значи Чехов не е толку страстно, може би затоа во младоста нас повеќе не привлекуваат Толстој и Достоевски, а дури подоцна може би вистински созреваме за Чехов. И филмовите на Джейлан, значи се такви. Веќе во каса да тој покажува извонредна умешност да долови амбиент, да долови атмосфера. И како кај Чехов, на почеток е се мир. На површината, како мир на езеро, значи се действото се одвори во каса со едно бавно темпо, со едно контемплативно темпо. Меѓутоа, под површината, кога понатаму грамотушките се разработат ликовите кои делуваат безболно, бавно, монотонно, таков и нивниот живот, но под таа површина се крие еден вистински длабок немир, екзистенцијален немир. Се крие една исклучително силна страст која на моменти пробликнува и с неговите ликови и допира до нас. Влијанието на Чехов срамежливо веќе се појавува во филмот Касаба, во неговиот втор филм Облаци во мај, посветен на големиот руски писател Чехов. Влијанието се засилува во следните филмови, во Беше еднаш во Анадолија и кулминира со неговиот последен филм, би рекол Зимски сон. Тој е всушност и филмска адаптација на два раскази на Чехов, Сопруга и Одлични луѓе. Значи, како и Чехов,
И Джейлан не интервенира во судбината на своите лик. Тој само ја поставил камерата, може несмирено, и ако во касар имаше една сцена каде се појавија крупни кадри и брзи резови тоа околу огна, тој ја напушта таа та техника на снимање и ја смирува камерата, ја спушти. Остава луѓето, животот сами да се развива. Вели, лично не верувам дека нешто може многу да се промени во човекот, во човечкиот живот. Значи, Джейлан е всушност еден радикален скептик, еден реален песимист. Затоа и одбива било каква социјална некаква ангажираност, нешто што одскокнува од вашето заедничко одружение, кој што и темите кои ги наметнувате во време на овие ваши собери, но и не мора да е така, а после тоа можеме да извлечеме и такви значни импликации. Со други зборови, сакам да кажам дека тој не е политички ангажиран. Меѓутоа, самата анализа на човечката природа и социјалните проблеми на турското општество и тоа како може да дадат извонреден материјал за анализи во тој пол. Во филмот Касаба, значи, го имаме Сафет, ликот кој посакува да го напушти малото градче, да го напушти неговото конкретно себе и овде и да замени во големиот град како некаква утопија каде тој може да ги остави со ништото за својот полов живот. Тоа е оној вик на Ирина во Москва од драмата на Чехов Три сестри. Меѓутоа некаква, како и кај Чехов, така и кај Джела, некаква чудна инхибираност ги држи лицата приковани оном каде што се. Како што приметивме премалку, токму кога едно утро младиот Сафет решил да го напушти своето место, токму тоа утро најубаво мирисале тополи. Тој не можел да го напушти градчето во кое живее како во кафес. Значи, некаква чудна инхибираност ги држи и ги поставува во позиција на вечно чекање практично. Тие нешто чекаат да дојде, може би, времето кога ќе бидат подготвени да заминат, додека чекаат, а не заминуваат, постепено ги раскинуваат сите врски со својата социјална средина и остануваат да лепнат. Да летат, или може би да е добра илустрација, превртената желка на грб. Тие се како превртената желка на грб која не може да застане на нозе. Или е тоа во филмот Далеку, сцената со глушецот кој е залепен на лепак, па не може да се оттегне од лепак. Или е тоа младата сопруга во зимски сон, која во зимскиот дворец се чувствува како во кафес, не е способна да го напушти сопругот, да замине од таму. А онаму каде што вели Чехов се е осудено на каде што се е сведено на чекање, се едно, вели Чехов, се е се едно. И еве на крајот само би посочил дека сепак Джейлан не е некаков, не промовира некаков антрополошки песимизам, смета дека известни промени се разбира се. Можни во животот на луѓето. Интересна е сцената во Далеку, кога неговиот лик на крајот од филмот, иако цело време не видат цигара, тој ги откажа одамна, на крајот сепак ќе запали цигара и тоа е некаква нели промена, но сепак е промена во неговиот инаку монотон и едноличен живот. Оно што е за мене фасцинантно во целокупното творештво на Джейлан е всушност тој културолошки спој на три огромни големи центри на културата. Значи, тој успева да се наметне, да ги освои европските аксиолошки, критериолошки, уметнички, високи нели норми, да ги освои, да освои низа престижни награди, да биде вредуван, да биде значи прифатен и читан во визуелно или читан во европската филмска средина. На таа европска филмска средина умее да ги долови убавините на Анадолија. Мислам, во неговите последни филмови има на листина кадри на кој запада на Пресија. Да го представи турското обштество и обичните луѓе во
смисла на универзалноста на човековите проблеми. Од оние површинските, социјалните, разликите помеѓу реалните средини и градот во Турција, разликата помеѓу луѓето интелектуалци и оние необразованите, значи, но и подлабоките слоеви, психолошки, морални, значи чувството на гордост, особено во последниот негов филм, на доброто и злото, во беше еднаш во Анатолија, до оние интимните, колку сме способни или не сме способни да даваме, да примаме љубов. Значи, тоа се универзални човечки екзистенцијални проблеми, представени пред обичниот турски човек и конечно да нели сето тоа го прикаже како што вели низ филтерот на Чехов. Значи низ руската книжевност. И тоа е навистина за мене една извонредна синтеза, еден извонреден амалгам кој ми се чини дека денеска и Джелан тоа го покажува е можно само во културата, за жал не и во политика, не и во економијата. И не би тоа било интересно кога овие некакви регионални интеграции, иако се разбира тоа е може мала утопија, но кога би ги претвориле луѓе од култура, можни се овакви синтези кои не се денеска можни политички и економски. И ќе завршам со уште една реченица. Джелан покажува дека вистина кинематографијата, филмот може да го чита главен човекот филозофски, бидејќи, како што вели српскиот режисер Желимир Жилник, никаде како во филмот не може да се види како светот во очите на човекот, никаде како во филмот не може да се види во нив влага. Ви благодарам за вниманието. Зедотна дискусија од вака само за тие кои ми некој шум на потребни. Супрема ги даки може да се включите во дискусија, аз кедам само збори, тој кај е тоа. Ти ли го си пак? Да, ајде, што е почнеме. Прекрасно излагање, нен? И после ова е моја бето, мислам дека ти се 5 сати со тебе да ми објасна што се слешало во филмот. Се ли би те прашал за све и свашта? А оно што каже само за... Нека еден коментар и едно прашање. Коментарот е, оно што кажа дека неговите филмови се успешни во Европа и на фестивалите да студа, препоставам дека тоа е за неговата автентичност, што не се труди да направи тој европски филм да му се дотворува на Европа, тука наставно тој се би прави во моменте како тој што сака и таа е негова автентичност зато пали можда по Европа и тука треба многу да учиме и ние тука, како од наше македонско општество. Е сега, оно што го спомна во моментот многу ми симпатичен, многу ме бедни сега да кажам. Никој што го протокола така со гробот, желката и девојчето што зеди смртноста, безсмртноста и девојчето дозе. А таа сцена завршува со малиот како ја превртува желката и заминува. Цела таа сцена. Како го толкуваш тој гест на крајот, знаеш? Која безсмртност значи на крајот стои? Што се занесвате? Песимистички тој дух на Джилан што го спомна. Како тоа? Да, тука би значи ќе го подадам на две прашања, за да кажа две или два коментари, все едно. Значи, првиот е околу неговата автентична, свежа естетика која наистина ја освојува европската филмска јавност. Токму така, значи, неговата моќна фотографија, која не доби, може да не допре како последниот кадар со девојчето која ја допира водата. Тоа се наистина една навистина исклучителна негова исклучителен негов талент за визуелната нарација и тука би ја додал секако она суптилно може би на прв поглед видливо, но не, руска поетика, значи Чехов тука и тоа е сигурно дека е таа една извонредна комбинација која е делува свежо и она тематски нели Анатолија нешто сосема чудно и невидено во Европа и навистина мислам дека треба да се држат и нашите автори до автентичност некаква. Не можеме ние да сега да ставиме филмови да нудиме на Кшишловски, наш Кшишловски да не. Значи ние треба да се држиме мислам добро на кога авторите се држат на некаква автентичност. И сега сликата со малиот кој ја превртува желката на грб и побегнува, тоа е, ако забележавте во сон,
Детето, таа сцена му се враќа како кошмар. Тој ја гледа неговата мајка како паѓа и се превртува, се јавува совеста кај детето. Тоа е една исто така интересна тема кај Джелан присутна, значи, и самата сцена во училиште започнува со лекции, децата читаат лекции од социјална одговорност, значи некаква социјална етика. Се, не, тапошната образовна програма, тоа време и така натаму со елементи индоктринација, не има големи подачи така натаму. Меѓутоа, значи малиот нели отвара два можеби проблеми Джелан тука. Нешто не тера да направиме лошо, некаква парост. Не може да го одолееме на тоа. Значи, ликовите на Джилан не се... Значи, тоа са обични луѓе како нас, со нив можеме на ти да разговараме. Нема кај него герои и антихерои. Сите се помалку и плашливи, и добри, и лоши. И како што вели, нели, Джилан и Чехов, веќе почнувам да ги мешам кој што вели, но тоа е во овој контекст сосема се едно. Ние луѓето сме и за осуда, и за сожалување, и за оправдување. Не им суди тврдо Джелан на луѓето и на ликовите во неговите филмови, но ги покажува и во една и во друга ситуација. Малото дете, значи, прави одредена, се дрзнува да прекрши некакво правило. Именно тоа е, значи, да, навистина, иако неговата, веројатно тука, неговата совест, неговата сестричка му објаснува желката ќе умре. Значи, тоа е парадоксот, тоа е илустрација на парадоксот на човековата екзистенција. Целата еволуција вложила најмногу труд во желката да ја направи најдолго вечна. А замислите на колку банален начин тоа умре. Доволно е некој будала да се најде и да преврте на него. Ако не дувне силен ветар или ако некој друг што поминува неа преврте, таа ќе умре, таа не може да се движи понатаму. А детето го прави токму тоа. И го знае, го превртува и бега. И тоа во сонот му се јавува совест. Сега, значи симболички, ова е сепак прв филм на Джелан, може би некој работи не, не се докрај, како да речем, структурално стегнати добро, има во филм се разбери и слабости, но навистина она што понатаму следи во неговите филмови е навистина една визуелна стилизација и структурална некоја хармонизација, компактност на неговите филмови, ако си задоволен со супер, да. Прекрасно излагање, морам да кажам. Вече осма што се забележуваше да се побелата кинематографија. Исто како Андрей Рублев на Тарковски, што споменате. Јас сепак таа сцена со желката ме подсеќа на филмот на Кин Кидук, Пролет, лето, јесен, зима. Нели, кога малото дете постоја, кога беше мал, кога учителот го зеде да го учи, нели, сцената која памтите со рибата, со смејата. Зошто, дали ние се раѓаме лоши, добри, зошто, некако, мислам дека ова беше елемент од Кинки. Да, многу добро забележувам. Јас не сум ја направил да аналогија, но сега се подсетив и наистина да функционираме, да смисли. Тука е всушност и ти, низ филмот на Кинки Дук, нели, она, токму учителот на ученикот, таа е едукација, не ли? Да. Ученикот ќе биде казнат за тој... Да, за која ќе го носи тоа, тоа е тест. Веројатно има кај човекот таа потенцијалност да биде едното и другото и затоа мора да мине из едукација. Затоа мора да мине из едукација. Предпоставувам. Инако тоа е голема тема и антропологијата и етиката се извинува на изгледа. Баш ми е драго што режисерот е електроинжинер. Електроинженер може толкова детално да. Филозофијата со... Да. Физиката значи... и со математиката е поврзана. Да, да. Тоа што е електроинженер, него му помага да веќе одлично владее со техничките аспекти на филм. Значи, како што споменав, тој самиот снима, самиот монтира, вели кога монтиран, па тоа беше или осамен, тогаш тој вика најголемиот дел од мојот филм, од работата на филмот. Инаку и за монтажата, нели вели како еден суштински дел на филмот, сликите време не треба да се толкуваат како мртви, инертни и се целулоидни парчиња кои се носат пред хирушката маса на монтажерот, хирург, нели кој треба да им вдахне живот.
Тоа е, значи, синхронизација на, на времења и Таковски предмасловот на неговата книга «Вајање, вајање во времето». Значи, да се создаде едно целовито парче време од множество различни, времења. А, се извинувам, уште нешто имаш и мислиш да не знам? Ова е средувањето на хаосот, тек уметноста му помогна да го среди хаосот. Само или малце повече? Уметноста му помогна, после завршувањето на факултетот, уметноста му помогна да го среди хаосот. Па, тоа е една негова изјава, да, која најдов во едно негово интервју, и предпоставувам дека тоа е, значи, после завршувањето на неговиот факултет, веројатно неговиот силен импулс, од една страна тој е електроинженер, не сака да, или може би се уште се корела во која насока да продолжи со својот живот. Неговиот татко е инженер. Тој сака, вели, постојано се обидува да ја одбегна судбината на татко, но може би тука се одлучува, сепак превагнува кај него, значи, онај уметнички, порив. А веројатно го следувало во главата на социјален хаос. Онаа разочареност, онаа травма, значи, од политичките случувања, кои силно ги погодува неговата, генерација. Јас би сакал да прокоментираме дали нема некоја посилна врска меѓу тематиката и неговата поетика, или односно метод и монтажа и така натаму, бидејќи, ако размислиме пуваво, малограѓански живот е баш таков живот каде што немаме аристотелска поетика, каде што се знае што е главна линија, што е декорација, што е, току сите настани имат еднаква тежина. Значи, од првостепена важност е во една сцена или во еден филм да има паѓањето на капките од чарапите, појавата на мачката. Тоа е еден свет во кој што сите настани се подеднакво важни, равнодушно банално се раѓаат и умираат. Тоа е на начин е пресликан еден малограѓански живот, односно на касава живот. Тоа е живот каде што сите главни причини за кавги се, не знам, сипи некои ручекот што го загорел, зашто некои се скарал или се скарал со жената, фактички тоа се пресликува менталниот, не знам, не е тој ментален склоп, класен склоп на еден малограѓански живот. Дали е тоа случајно или беше намерно одбран насловот, да речеме, на касава на место тество или на место спомени. Било што можел да видиме јуде, тој беше потенцира касава, како да сакал да не насочи повеќе на тоа внимание и да го врати. Да. И втора поента беше во такви живот, каде што се е поденнакво тежина, се е поденнакво банално и поденнакво катастрофично, како да се ово еден инхерентен, но скриен садизам. Исто како што тетето, како знаеш, дека ќе умре, жалката намерно заврти, затоа што цело време тапаше мрави со бесцелно со камерот, фактички цело време како да расти еден агресивност, кај што ништо чудно подосно да се насочи кон самиот таков живот, кај дикот кој што сака да го напушти. Не знам, и Сталин исто така потекнува од мало местенце, барем се оглави мало градче каса, да кога форсирал брутална, безмилосна колективизација, може би дел од таа агресивност била присутна во тегавите оставки одлуки во тој момент. Да, да, сигурно е дека касава, јас го нарекувам, нели го потребувам касава во оригинал, иако тоа не е градчето преведено на македонски, но касава ми е драго ме асоцира на Меша Салимович, на Ива Андрич, во средношколските денови и така, но и нас не е познато, нели тоа име касава и токму да асоцира на една затвореност. На една посебен вид затвореност. Ето, зимски сон, например, тоа е англиски превод, па и кај нас е преведен кој зимски сон, но на турски оригиналот насловот е хибернација. И сега, ако видите какви наслови има кај него, значи хибернација, касава, дистан. Една затвореност, една невозможност да се постави автентична комуникација со најблиски, семејството, кај Чехов и така. Но и тоа е, нели, таа провинција за која Чехов пишува. Ако видите и там, луѓето се некаде во некоја руска провинција, затворени, и небитните
работи стануваат битни во разговорот, најбитни, нели? А најбитните стануваат помалку битни. Луѓето таму, значи некаква средна чиновничка, веќе декадентна некоја класа во општеството во еден салон ништо не работи, а дискутира за тоа каква е едината ќе биде на луѓето по 200 години, по 300 години, по 500. Од време на време некој ќе се излиши и каже треба да се работи, сите ќе се согласат, треба да се работи. И продолжува филозофија, никој ништо не работи, ако забележавте бабата велеше достате веќе треба да се работи со пченката, значи треба да се работи. Но, значи, понатом овој личен момент, значи овој филм е филм посветен на неговиот татко. Неговиот татко глуми во овој филм, мајката, она и Сафе, кој е негов братучет. И тука има една сега, ќе направим една мала дигресија, исто така еден момент на кој ќе го погоди, нели, Джелан. Имено со филмот Далек 2002 година освојуваат тој европски награди, освојуваат и во Анкара и вечерта после доделувањето на наградата во автомобилска несреќа ќе загине. Тоа е филм вечерта кој беше Сафетна, 25 годишна возраст, таа вистина е една трагична, трагична ситуација. Но значи кога сме веќе кај овие непрофесионални актери, кај неговите роднини родители и така натаму. Значи тоа е навистина режисер на ниско буџетни филмови, а со висока уметничка вредност. Има 7 филма снимено и еден мал, значи краток филм Кожулец се вика, со кој ќе добие награда од 30.000 марки, мислам чини тогаш, нели, 95-та година. И вели веднаш се врати во Истанбул и тоа е основниот финансиски фонд со кој почнал да го снима филмот Каса. Значи неговиот последен филм, нели, Зимски сон, кој ремек дело, мислам е поевтино од многу наши филмови кои се снимаат. И тоа мислам треба да го имаме предвид или да го имаат во предвид нашите филмски работници. Джелан не смета дека парите се пресудни во филм. Тој успева да почне практично во нула. Никогаш не направи уметнички компромис за своите филмови, секогаш сам ги финансира своите филмови. Но почнал, значи, со своите родители, со својата кола, со својот, со оно што му е најблиско. Да. Тоа е наистина неверојатно. Не обично кај нас се вели, ама не може, филм треба многу пари. Но ова е извонреден пример за млади луѓе кои се бават или кои сакаат да се бават со филм, нека е можно да се случи. Тоа е актуелно, сега се случува. Друг некој въпрос? Како ли го не бъде? А интересно како е толку песимист во своите филмови, а во исто време во современиот живот толку оптимист, например, толку успел да постигне? Ако не би сега не се работи за некаква лажна скромност кај него, но она во интервјуто што го вели, него му е чудно кога ќе слушне некој негов филм и постигнал некој успех. Наистина, она по сите негови интервју што може да најдеме, крајно резервирано се држи кон, и кон својата умет. Значи, не само кон животот, кон, не знам, наивно верување во некакви идеали, револуција, слобода. Крајно резервирано се држи. Не верува во такви големи промени. Не дека ги негира, но не е некаков преголем ентузијаст во таа смисла и е песимист всушност и кон собствените филми. Не верува во обштествени промени или не верува во промени кај човекот лично што се случува? Веројатно е тоа поврзано да од човековата природа, бидејќи тој значи се бави со човековата природа. И не е веројатно неговите анализи и резултати покажуваат дека не е нешто многу битувачки. Викаш неговите ликови на генерално зборот, ај да работим, ај да работим, ама никој не е. Така, не презема ништо, некако стандар скаво истото. Ето, тоа се значи. А тој сам по себе, тој работи за да стигне до. Да, тоа е. Дали гледаш по целосно некаква трошка надеж, например, нешто позитивно, дали гледаш? Јас велам дека тоа не е некаков антрополошки песимизам, некој радикален антрополошки песимизам. Може би е повеќе одраз на неговото животно искуство и на неговата меланхолична природност. Тој е меланхолик, тој е интровертен, тој е затворен, тој е, значи, љубеник во Рус,
филмската книжевност, во фотографијата, во видеоното, контемплативене, сака да размислува. Може би затоа малку по-опасен, а не... Потекнот изгубена генерација. Потекнот изгубена генерација, така, значи... Тројатно, ја затоа посочив некои карактери негови цртите, некои случаи неговиот живот, бидејќи тие се рефлектираат през неговите филмови, мислам, невозможно е да се толкуваат неговите филмови без овие податоци. Значи, неговите ликови се, како и кај Чехов, луѓе, како и веројатно повеќето луѓе во светот, кои сета нивна трагедија произлегува од, ева да, како да речем, конкретизирам три нешта. Него работат она што сакаат, не се таму каде што сакаат да бидат и не се со оној со кого би сакаат. Како безпоможни. Тоа е најкратко. Значи, и доколку го работа тоа што сакаат, него работа доволно успешно, како го дали кој фотографот кој го гледа Тарковски навечер на телевизија, со оној да биде како Тарковски, а всушност продава фотографии на локална фабрика за изработка на црепови сакси за цвеки. Тоа е поголемиот доста. Значи, се разбира, несреќата од таму произлегува. Не сме онаму каде што сме, не го работиме оно што сакаме, не сме со оној со кого што сакаме да биде. И тоа се, нели, овие три нешто да се совладаат е бара голем труд и голем напор. Тоа е тема за цела една индивидуална човечка револуција. Се разбира, тука може би е тоа само, како да речам, обратен начин на кој што Джерлан сака да ни покаже што всушност на човекот му недостасува. Не дека не е возможно промена, туку да не соочи со таа ситуација. Па самите да извлечеме поука на што всушност треба да се концентрираме, што треба на нас да промени. Значи, може и така да се гледа на оваа ситуација. Како што така може да се гледа и на Чехов всушност. Чехов вели, човекот треба да свати колку лоши и досадно живе. И да се соочи со тоа што е. Соочувајќи се со тоа што е, може би и нешто ке, може би да почне да работи нешто конкретно. Така што не е некој радикален песимизм, мислам повеќе соочување со човековата екзистенција. Пред да ти разборувам само краток коментар околу односот на работата и редефинирањето, аз мислам дека треба да се приспита односот кон работата воопшто. Зошто се работи, како се работи, сите тие принципи. Например, во филмот имаше таков момент, и ти самиот спомна, меѓутоа и во дискусијата која беше покрај огнот, Сафет, мислам, беше ликот, кој цело време беше критикуван дека ништо не работи, дека пробал се, меѓутоа во ништо не се пронашал или добивал отказ, или самиот се заминувал. Така да, аз мислам дека концептот за работа е дефиниран од обштеството. Сега антрополошки како се одбил тој развој, не знам, ама концептот за работа е дефиниран од обштеството. И самите тие несрекни околности, ако ти не го работиш онако го сакаш, исто се дефинирани од обштеството. Дали воопшто треба да работиш, зашто треба да работиш, која е целта на твоето работење. И тоа е таа релација, интеракција која има работата со несреката. Јас мислам дека тој концепт треба да го преиспитаме концептот на работа. И дали воопшто е мрзливост или отсутството на желба за работа во вакви обштествени односи кои се подолг период манифестирани, дали воопшто е, треба да биде третирана како некој проблем или чисто како некој отпор на организмот кон работата како таква. Се разбира, јас не добив, сосема се согласувам дека општеството сигурно дека ги детерминира, ги отцртува, значи касава, тоа е веќе се зацртани, зацртан затворен еден социјален контекст. А младиот Сафет е бунтовник. Тој, но тој е како велеше Христо Вртев, без концепт за револуција. Што во малата касава сега тој го прави? Го вработиле секаде. И сега што треба да остане на 25 години во матичното одделение во касабата и да чека пензија до 60-70 години. А тој е понсо е некој. Ден губи из касабата, се вози на ринги шпилот, но нема јасен концепт за револуција. Но сега видете, затоа е интересна таа интеракција на ликовите. От друга страна, неговиот Чичко, кој има можност, има постдипломски во Америка, и тоа е всушност Чичкото кој е во филмот, е вистинскиот татко, темата за судбината на таткото на Джерлан. Бил во Америка, имал можности,
во друго општество да се реализира, да, да биде кај што сака да биде со оној со кој сака или да го работи тоа што сака. И тој научил, и говореше и француски, и англиски во филм, и се вратил, и во Нанива, нели во Касар, досега со истите приказни, со неговото знаење, со излишно знаење. Тој, затоа и се јавува револтот кај сам. Направил канал. Тибарен имаше направил канал во кој не тече вода. Тибарен, затоа е револтот, има еден антагонизам меѓу овие двајца, ликови и дедото Кутриот кој не знае како да ги помири. Ти имаше шанса, што се врати, што даре што. Ти му го нарушува просто, го иритира, сакат концептот за успешен човек. А овој упорно сака да се наметне дека е успешен. Не си успешен. Кој е фајда од твоето знае? Затоа ли учеш на јазици? Со кого го споделуваш твоето знаење? На кого му е тоа потребно? Затоа се, затоа се е интересни овие концепции на, и на тоа социјално ниво. Овој е, да, затворен, но живеал цело време во Касава. Овој имал контакт со отворениците, а очигледно не е тоа. Нешто го прекршил. Има нешто, нели, беше спомнато и носталгија сега. Ние не знаеме, например, тој дел, зошто се врати некој. Зошто е сега тука, но е доволно да биде контраст на, на овој другиот клип, кој пак не може да замени, никако не може да замени. Токму тоа утрото полите ми висаа. Тоа е, значи, стварен аргумент, кај што само кај Достоевски и Чехов може. И односот кон земјата, мегуто и односот кон семејството исто беше прикажан во филмот. Да. Како светост, како обштество во мало. Да. Или држава во мало. Па да, беше оцликано, значи, по-широко турско семејство, во еден контекст, значи, така, што се и социјален. Видете, вели во едно интервју, Джейлан, јас, вика, кога отидов прв пат на 17 години Европа, во Европа, цела Турција за мене стана каса. Значи, сега, што е провинција, што е тука, и тоа се релативни работ. Некои го, значи, може и за некој мало град, че да дојде во по-голем е веќе некаков успех, а тој град, во односно друга средина, е исто така некако. Некаква провинција, така што таа просторна локација, би рекол, не дава секогаш гаранција дека ќе се задоволат екзистенцијалните потреби. Може би затоа е тоа враќање навнатре, на соочување со себе си, многу по-важно од тоа дали ќе бидеме во некоја мала каса или некаква емотива. Важни се се разбери социјалните контексти, важни се можностите да се реализира човекот, но секако и едно, да речем, лабоко, лично, филмодинско преиспитување и филмот се растира нуди една носталгична, симпатична слика на сеќавањето. Луѓето, кога се сеќаваат на собственото минато, сакаат да ги забораваат оние лоши моменти и тоа секогаш делува така идилично, кога се сеќаваме на нашето детство, на нашето училиште, во основно дома, тоа се беше идилично, се беше убаво. Но тука Джелан паќа на момент со срам на луѓето. Кога учителот ќе направи непотребна драма, затоа што храната ја сипаме и мириса, девојчето солзи ќе му потечат, сите сме имале такви моменти кога сме се засрамили. И тој го, нели, во своето сеќавање го повикува дури и тој момент. И плюс патриархалниот однос кон мајката. Така, да. Имаше прашање? Не, јас имам коментар за филмот. Не, не про филмот режисеров, сега смејам увид во интегралната поетика филмска Джилан, така што го некако види како херменевтичка невиност, првична невиност на читањето, без да знаеш контекст, поширок контекст и позадина. Во однос на песимизмот, неколку пати што беше спомнат, јас не видов песимизам во филмот. Напротив, мислам дека имаше силен импулс на екзистенционалистичка нота и дека во ни еден момент не се третираше песимизмот да, кој го има ликовите, туку секој тој секојдневен најситен момент за кој што се фаќа како за вредност, за на некој начин да си го дефинира и да си го правда постоењето во светот. Заради тоа, сега не знам која е поетика на авторов, меѓутоа, од овој филм, јас не добив дека има некоја
некои песимистички пори за прикажување на, на реалноста, преку филмската реалност. Во однос на генерално на филмов, на, како да кажам, на позадината на филмов, јас од друг аспект ја го наблюдував, од самото тргнување од насловот, Каса Беби, како што би рекол Константинович Паланка. И мислам дека, јас доживеав дека главна тематика, мислам, така го анализирав, го перцепирав од прва, дека е еден генерален судир на субјективитет и колективитет. Не се работи дали младичот не знае што сака, или, или знае што сака во рамки на една средина. Битно е дека, пример, тој знае дека не сака да биде во таа средина. И сите аргументи кои се насочени кон него за некој начин на побивање од тој типот дека нешто треба да работиш, беа со силна, со силно потенцирање на колективитетот. Ние те вработивме сегде пробавме, значи ние тој дедото цело време тоа го потенцираше. Што значи дека исто кој што каже, кој што потенцира Радомир Константинович во Филозофија на Паланка, дека тука во такви места се случува некој вид на автореференцијална репресија на субјективноста на сметка на, мислам дека тој го викаше, верност кон колективност. Значи да бидеш верен кон колективитетот во кој што се најдуваш. И јас од тој аспект мислам дека баш заради, заради тие мотиви ми се бенди со филмов. Да, да. Значи, се согласувам дека обидувајќи се да го отсликам карактерот на Джела и неговата личност и рефлектирањето на неговата личност, т.е. неговото творештво, може би малце, речесто го споменував терминот песимизм, може би малко го нагласив тој елемент, че филмот не е за песимизм. Значи, јас, значи, спомнав синтагмата на реален песимизм, кога говорев за ликот на, на режисер, значи, кога се обидував него како профил да го доволам, и нешто што како однос се проверува во сите негови филмски остварувања, именно дека тој не интервенира во ликовите и во судбината на ликовите да им помогне. Просто ги остава, бидејќи самиот вели не верувам дека нешто во човечкиот живот може многу да се промени. Значи има една кајмеро една од дистанца да ги наблюдува работите и не верува дека нешто многу може да се промени. Но значи ова не е некаков песимистички филм. Туку е еден реалистичен приказ на една мала касаба и на животот внатре, лична приказ на негова, едно сеќавање, а тоа сте сосема во право односот на субјективитетот и колективитетот. Значи, филмот е мотивиран од судбината на татко. Значи, во мало место дојде човек и обидите на заедницата и на колективот да го вкалат внатре. А младиот Сафет, па и не знае кога го прашува, то се согласувам, може да имам тука различно мислење, но и нема јасна сепак докрај представа, тоа не е негова вина, тој нема излезено до тогаш, колку што јас го видов ликот во филмот, тој цел живот бил во тоа мало градче и едно утро кога решил да замине, се испишка. Го прашуваат, кажи што сакаш, дека му дели. Ако сакаш вложени се, ако сакаш повторно кета да работиме. Тој молчи. Моментов е дека не е нужно да мора да знаеш, битно е дека знаеш што не сакаш. Тоа е еднакво добро. Но видете се, затоа јас спомнав таа хибернација интересна. Тој да, или тоа е доволен чекор да замине. Да. Не мога да знае што сака. Заминува ми го тук. Не сака, но не замине. Да, тој е друг момент. И тоа го прави дополнително комплексен ликот. Дори таму бил во војска, во исто да мисла. Само дека тоа беше момент, промена, дека направил, дека бил... Да, бил во војска и во војска, но сега колку е војска реално. Никоја помена, значи, не извршила врз некоја жба. Во војска тој, нели, сватил дека треба да замене. Таму да. Веќе сретнал луѓе, дури сватил да замене, но ето, очигледно тоа не е доволен мотив кај него да замене. Видете го, далечина се надоврзуваат. Затоа се неговите филмови како да гледате еден филм со различни епизоди. И просто еден раст, еден прогрес се приметува естетски. Сега во далечина филмот,
се случува дејство каде успешниот фотограф кој фотографира сакси и цвекиња успеал некако да дојде од цело во Истанбул, живее едноличен монотон живот во Истанбул и кај него доаѓа братучет негов од цело. Да се смести на недела, две додека не најде работа. Но се овој веќе е еманципиран, не знае како да комуницира со овој. Овој дојде на целото, не знае што да работи во Истанбул. Се обидува на градовите да најде работа, нема работа, се враќа во станот, нивната комуникација е невозможна. Ете, тој се осмелил, значи ако следиме, нели, како некакво продолжување на овој филм, Сафет веќе заминал, дошол во Истанбул. Сега што во Истанбул? Кај неговиот роднина, кој ми вели како си се променил, овој веќе слуша Бах. Овој не разбира што е тоа Бах. Така што јас би, мислам, најискрено ви препорачувам да, не, да ги погледнете однака, да наистина се добри сите негови филмови и помошност по хронологија, да. Помошност како се, како ви снима, отправил, за како се развил, мислам, некакви примети да ја разбирам. Дури некаде може би со беше еднаш во Анадолија и Зимски сон, како да се отргнува од предлогу лично филмови, таму неговите карактери на вистина добиваат некако свој лик, но сепак субтилно се проблекува тоа. Но докај третиот, четвртиот филм, на вистина овие теми се некако, кои се силно присутни во касава, како да се проблекуваат и на истото чувство, истата, како да речем, како да се тоа истите ликови, дури и мињата и близи мињата, забележуваат и такви ситници се поклопуваат. Очигледна е една своја животна приказна, една своја преокупација. Неговите филмови ја оцртуваат неговата екзистенцијална мисла, јас тоа така го наблюдувам. Значи, нема тука некакви конечни решенија. Значи, затоа велам, ето, би било убаво да се погледнат. Има многу интересни ликови, многу интересни. Има една социјален, во таа смисла, социјален контекст, ја споменам оваа сцена, иако не би сакал да разкажам во други филмови многу сцени, но во Зимски сон, таа за мене ќе остана антологиска сцена. Значи, момчето, мало момче, 8 годишно, крши прозорец од джип на еден богат газда, кој е најбогат, од кого зависи од животот на сите селани тука. И сега, вујкото го носи да му се изми. Кај му дома, пешачен, покал, или водат еднаш, не да молија два пати или браќа, да се измени. А да се измени затоа што нема пари стаклото да го платат на джипот, а момчето го скршило джамот на джипот, револтирано затоа што дошли извршители дома и го земале телевизор, го тепале неговиот татко пред дете, сгазили гордоста на детето и гордоста на таткото. И сега војкото го бутка, оди бакни му раката, оди бакни му, се извинува во него име, богатиот лицемер, као не мора, не мора, но ја пружа раката, се врти кон неговата сопруга, насмеан, неговата сопруга со еден поглед го гледа, дека не може да го поднесе. Момчето станува, прави еден чекор два, се стаписува, главно, кибернира, се парализира, раката стои, војкото со молежен глас бара извинување и момчето во еден момент се несвестува. Таа сцена два пати, значи филмот го погледнав, значи сите она 90% од трактати и сеи поетика што сум ги читал ги засенув во истиот момент. Значи една неверојатна силна, емотивна и со баш во социјален контекст на едно револтирано момче кој чиј татко би степал извршителите, сега треба да ја пакне раката, он на топно по оне патриархален некој обичен, ја пакне раката во знак на извинување. Тоа момче на само 8 години возраст не може да ја голтне собствената гордост. Не може да се бори со психолошката ситуација, едноставно со несвесто. Само още една процедурална забележка во сцената, иако изживувањето е главната, тема околу собакнувањето на раката. Мислам дека ја зголемија и два пати цената на стаклото што треба да се плати. Да. Тоа е плюс уште едно додатно изживување на маката на синомашните таа. Јас само не сколотирам иште два моменти од филмот ги начавте вие, сега дори комуницирате. Првиот е околу односот индивидуа со колектив, со држава, со обштество. На
почеток кога почнуваше филмот и кога децата читаа од литературата, од книгите, Пео пиша ми правилата, зошто постојат правилата. Генералниот впечаток кој лично го добив е за дисциплинирање на индивидуата, да се адаптира на колективот, да служи на колективот. Да, тоа е веројатно мотивот на секој општество, да е да дисциплинира индивидуата. Тоа беше првиот момент и втор момент кој го заприметив исто е во контекст на тоа ти што го спомна. Односот кон животот наспроти односот кон смртта и тој конфликт кој се јава, пред му починало детето на тој повозрасниот човек. Меѓутоа тој имаше уште желба за живот. Уште желба за живот, значи страста за живот и живеа уште 20 години. Да, страста за живот кај него, а и општо страста за живот е посилна од смртта. Да. Се едно неверојатно трагично искуство во животот да. Стави. Да. Кога се вратил од војна, немаше ништо. Ниту границата го чекала, ниту куќата била зрава, се било разрушено. А тој на починало дете по полици, да. И видете, и тука таа линија, значи вертикална која е спомнав од гробот, желката и да речеме детето е заокружена тука околу огнот три генерации сега. Значи децата на средна доба и старост. Значи цел е цикличен круг на животот. Мислам дека таа сцената со желката исто има силна семантика во контекст на потенцирање на не ништожноста, туку неважноста на субјективот, на субјектот во рамки на една заедница, дека баш исто по вертикала ја анализирав, ама не како временска вертикала, туку како обшествена вертикала, дека ако не, колку и да си ти долговечен или колку и да си мојчен, ако нема кој да те преврти, дека тој под тебе шо го има гробов, дека само тоа ти следува. Во смисла дека ако се издвоиш од рамките на една заедница, не е битно дали си Александар Македонски или си Джел. Битно е дека овие 20.000 војници, овие 5 души од семејството, се тие кои шо те, на некој начин, кои шо те дефинираат како како субјект. Исто беше и таа сцената со чичкото од младичот. Ти стариот цело време му вика, зашо ти е сето знаење кога не го споделуваш, кога не го пренесуваш со никој, а тој ствари цело време кажува дека него не му е битно и дека не е битно дали го споделува со некој или не го споделува, туку дека негото му е доволно за да се дефинира како карактер. Исто беше со каналот. Тие му вика, значи немаме вода. Вика, не е битно, јас битно направив нешто што ми исполнува мене. И јас се дефинирам преку мојот дел. Тој добро забелешка, желката може да е поединецот кој се бои. Значи, да. Но желката превртена може да е и општеството кој да работи. Видете, вие може да сте окей, да имате јасна идеја, концепт, да сакате да работите. Целото општество е превртено ново. И тоа станува проблем, да. Превртената желка може исто така, бај мене ми се чини, е во овој момент сега ми текна, да биде всушност и така да се чита, не ли? Затоа е интересна роба со анализата на живо телес, со таа повеќезначност, значи, со таа читливост на овие слики кои на вистина го доближуваат филмот од филозофијата и отвараат ваква можност да можеме да се регуваме на овие дискусии. Навистина ми се чини дека станува проблем и кога обштеството е превртено ново. Мислам, па го гледам си, не знае. И сега што во таква ситуација? Јас мислам дека тука не станува збор за пезимизам, не е ни пезимизм, ни оптимист. Самиот режисер. Но доволно интелигентен да свати дека тука во животот нема ни пезимизм, ни оптимизм. Доволно интелигентен да го прикаже човекот, онакот како што е симпликантен, глупав, неспособен за промена и нормално. Доволно интелигентен да свати дека револуција, дека човештвото не е способно за некои големи револуции. Прашам дали му се потребни големи промени на човештвото? Заради тоа се мислам потенцирани тие сидни моменти. Па си и наоколку превртено, како не му се потребни големи промени? Не, тие сидни моменти кои шо се доволна причина за волја за живот. И го разбирам наполно, како електроинженер, затоа што после завршувањето на факултетот не му требало многу големо, многу долго време за да ги свати
работите во обштайството, да ви кажете дека е 78-8. Тоа е малко евроцентризат, нема да значи дека електрик значи, е висок. Тие превирања меѓу левицата и десницата, кои што настанале во тие години. Така да, вие доста често одговорите за животот, ги барам во уметноста. Да, после завршувањето на студиот, јас цело време читам. Читам. А, така да... Да, значи само да, да споменам уште еден елемент, значи не е само што филмот се доближува до филозофијата, до мислењето и книжевноста и останатите уметности исто така, значи 2014 година беше 110 годишни од смртта на Чехов. Јас не приметив некакви големи манифестации кај нас, некакви други особени. Мислам дека Чехов и во таа смисла не подсетува дека треба да се подсетиме, дека читаме малце повеќе и они или ние кои ги сметаме веќе класици или може би интересни, но да се навраќаме секогаш и на Достоевски, на Чехов и на Толстој и на уметноста воопшто. Гледате, Бабе, јас не знам... Мислам дека револуцијата не треба да почне таму кога што треба да замениш од собственото место, од собствената каса, да току или интровертен си, па не можеш да предоносиш за револуцијата. Најчесто интровертни биле и многу писатели и уметници кои што после 100 години биле излегнени од собствените градови, во текот на собствениот живот, но направиле толку многу за уметноста или за книжевност, кој за него посебно нешто, што останало на следните генерации да толкуваат и да свадат така, што е великовите на режисират, може да ни понудат нешто друго да сватиме. Револуцијата не мора да настане екстровертно наедно, што може да имаме и поинаков начин на револуција во едни одредени поинакви услови. Не знам дали е револуција да заминиме за ние да се остварим собствената човекова револуција. Туку може би да придонесеме и оспатењето во малото градче, во затвореното градче, каде што никој не те разбира, да придонесеш нешто, да оставиш нешто, кое што понатаму ќе се согледа како бидејќи на вистина има луѓе кои што имаат гнев во себе, кои што страдат, може би на некој начин не можат да го покажат тоа, да речеме на екстровертен начин, туку го прикажуваат со збор, со некакво дело поинакво, кое што не е. И кое што може ќе остави белег за понатамошните генерации да градат некоја критичка свест на тоа. Сосема се согласувам, да, значи примери инжерно, значи тој не заминува, тој е интровертен, но работи во едно, значи сепак работи и допринесува многу и во филмот воопшто и за неговата средина, тој останува да живее во Турција, велик е положен да снимам филмот за Турција за обичниот човек. И тоа е за него некаква битка, некаква борба за неговата средина, тој останува таму да живее. Ја збогатува со својата културна работа, својата средина. Но, јас не знам, не би осудувал и да замине во Америка и да снима во Холивуд сега, иако, не знам, не би ми било баш драго, не. Но, ето, тоа се некои индивидуални одлуки во животот. Но, значи, било како и индивидуално некој да одлучи, мислам дека сепак една лична ангажираност и посветеност на работата се разбира дека е добро дојдена воопшто и за индивидуата и за околината, каде да се наоѓа. Каде и да оди, веројатно, касабата ќе се носи со себе како желка на својот поклоп. Некаква своја интима, некаков свој внатрешен свој ќе се носи. Само се залечуваш од револуцијата на собствена, баш на да. Таја собствена касаба што се носиш со себе, мислам со себе. Се носиш ти со себе, но се залечуваш од оттам, каде што можеш да ја помогнеш на тоа место. Имаш ти прашање, којата? Па, мислам дека индикативно е на сцената во училиштето кај што ги учеше за предсемејни морални вредности,
ние на децата не го слушаше, кое трябваше и кое се пулеше на страна. Не мислам дека тој сака да каже, дека тоа се работи за некоја индоктринација, некоја идеологизација, што врши обществото врз индивидуата, кај него како диведен метафизички колективизам. Не мислам дека тој тврди дека тоа е обществено конструирање, таа приврзаност на луѓето кон тоа во кое живеат, кај што страдат. Се е соучесник во тоа да ги натера луѓето да се понесат како што се, дури природата, дури јадењето, се ништо. Повеќе личи на некоја, ако личи на некој друг лико во Света Дмитура, повеќе личат на Мерсо Црнецот, колку не било кој друг. А, не се те индоктриниран, јам сам дека тоа, ако ништо друго, према сцената на училиштето, то треба јасно, никој не ги сваќа сериозно, нито вопшто не ги сваќа зборовите што ги кажуваат. Тие се повеќе како, не знам, како на проводелеците им кажуваш на црна геометрија, мислам, сетите, служат и мирни, ти бидат, ама чаве што се ми кажува. Јас не мислам дека тука се работи за некој судирно индивиду или колектив, тука кај него, од почеток, не е определен од каде да ја потеклото на таквата привързаност врз благоуредништината, да речи ми, ако се сава. Крајот на криштата, па... Крајот на криштата... Кај Достоевски, да речи ми, би било може ли тоа да се објасни, да речи ми, со првородениот трет, со било кој социалистички е, кај Горки, исто може да се каже откаде тоа ќе потекло, ама личини во овој филм Брм, никакво не да објаснување откаде да е таа приврзаност за таков начин на животот. Тоа е едноставно давено расположение и ништо друго, случај за да се, дефинира откаде тоа потекнува. Нема се, што би помислил човек дека би можел да тргне со интерпретација во една насока, ќе најде сцена каде што би рекол дека не се вклопува во шемата на прашање дали ме пристапно, дали ме тодолошки правилно да се добиваме да преведуваме филмот во било кој концептуална дилема или прашање, макар тоа било на колектив или индивидуа. Едноставно ти дава како грст екстракт, не знам, екстракт од расположение, тоа е тоа, ништо друго. Да. Ја мислам дека тука таа сцена е баш символична негација на обществено колективно на мезето што деца буквално ништо не му значи, поворено вредност му е која што било што иде прај. Пердуво. И пердуво, да. Истото го има и околу одно старата нонстоп сечи јаболка. Исто е, истиот тој екзистенционалистички момент го има и во Торинскиот коњ од Бела Тар, мислам дека беше. Значи таму вредност на живото е лупење компир, пиење ракија, бунарот и толку, и една бравурозна филозофска анализа сред цел филм и тоа е тоа. Живеат како, седен училиш и пише учител, да. Тоа е работата. Ами дека тоа е тоа. Не, ти луѓе да му кажеш дека треба сами врасти и почитуваат како некој што ја скрши раката, да му речи шест мишор, ќе скрши раката, исто тоа е. А ќе може како да не се сложам со ми само секунда. Не зборете. Не се само со вас причина што сите деца на таа сцена со на пример на прво што го предавле звучи во ученицата, му се диктира она анализира таа таа координација, влегуваат сите натре. Во ученицата сите седат мирни, само едно дете кое го дува пердувчето, не дуваат сите. И после понатаму повторно девојчето кое ќе одувни, уште еднаш пердувчето, повторно само таа, а другите само не му следат. И пратат што се случува околу нив, читањето го пратат. Значи може да нека жба за нив за да се издвојат од стадото, ама пак ти ќе останат во колективот. Не знам сколку на кратко само. Ние може да не беа заинтересирани, имаше таква индикација точно дека може да не се заинтересирани за лекцијата и предавањето и слично, ама суптилно сигурно остава многу значен отисок. Целата таа постапка и процедура од самиот влез во училницата како ти е легуваа во училницата со читањето, не знам на кој дел беше, околу дисциплината, околу мојата нација, љубовта кон мојата нација, подготвеноста за жртви кон мојата нација и слично, преку величењето на Ататурк и делата на Ататурк и деформирањето на истите преку реториката. До вториот момент кога внатре во училница влегува професорот и сите во еден глас го поздравуваат. Таа дисциплина без разлика тие дали ја интерпретираат свесно, или дали тие се свесни за нејзиното значење, дали се заинтересирани да протолкуваат значењето на ситуацијата која се одвива во училницата, меѓутоа тоа неизбежно остава последица на нив. И оние непосредни појави околу нас остават директно влијание врз нас, меѓутоа и оние посредни појави,
како тие, без разлика тие дали му дават некое значење, дали семантички анализират таа ситуација и слично, му дават значење целата дисциплина. А незаинтересираността, јас би ја толку лично како некој нивен отпор кон она што им се сервира. Меѓутоа тоа не значи дека истото нема да има рефлексија понатаму во нивните животи. Од дисциплина до вредностите кои им се наметнуваат на такви кревки существа кои баш од тој момент и претходно идат и со систем на вредности од домашната средина, после идат со друг систем на вредности во училиштето кој веројатно се поистоветува со домашниот меѓутоа и не мора. И така таа индоктринација неизбежно се едно да ни ти анализират или не анализират. Добро, ама тоа што го читаја во вредности, тоа се допаја во ова, ќе влезе тоа дете за што е цело болеја. Значи, пошто зборот за солидарност, а некој дете иди од некде далеко и се не знаеме со него што се случува. И преку слушањето тоа на чорапите, и мислам ниво не е го право дека пердово сите деца го дуваја. Не го дуваја само едно играше, ама после го дуваја и стигна до наставникот. Не бе само да го дуваја. Сите го дуваја. Не бе, ги едно дете што борате сега, че ги имаш тука. Вие што... Сите стига до тега. Чега се ове шокаш, кој ти дуваја. Тук сега беше тоа што стигна нас од грбата, дека тие ги читаја тие вредности. Гледаше надо. Значи, теку тако, еден колсот на лицето или ова. Значи, се гледа дека прашање е колку и тој верува во тоа што учите деца. Значи, мислам не беше некој авторитет, тоа со храната добро, не е тој момент. Али од кога ќе влезе детето, тоа се пробава да паја што учите, мислам. Очигледно е, особено некако да резимирам, очигледно е дека децата го доживуваат тоа сега како некако в тебе, тоа се уште деца. Знаат да си заигра, го користат. Секој е невнимание на учителот, кога тој гледа из прозорецот, тоа го прави. Значи, една мала непослушност демонстрираат тука, или мачката, или пердуват, но тука има сега и еден визуелен и естетски мотив на Джован да долови амбиент. Таа е продолжена секвенца временски со пердуват, нели, траја нема никаква функција практично во филма. Но ако се подсетиме, нели, влијанието на Тарковски, ви имате Горчаков во носталгија кои среќат 8 минути едно средиње кај да се наше. 8 минути трае една сцена. Овде пердуват не трае 8 минути. Но сепак е малце продолжена и да, тука има и нели, музиката се јавува во филма. Една можна интересна лирски момент со кларинет. Така и цел тој визуелен ефект. Нели, сепак е филмот пред се визуелен. Покрај сите овие наши обиди за читање и толкување, филмот мора да биде убав за гледање. Јас барем така мислам. И вакви моменти во филмовите, а овој со тега во прорачен момент, тие на вистина го привлекува всушност и на почетокот го привлече мојот интерес за Джейлон, всушност. Така започнам да го следам пред се мосел и со својата безголност. Со својата фотографија. А дури подоцна, значи со овие пластови на толкување кои сигурно нема да ги завршиме, веќе. За него велат дека е автор кој не знае да го заврши својот филм, не знае крај да стави. Како да стави крај со морални и етички проблеми, филозофијата 2000 години се занимава и не може да стави крај на тие теми. Како да го заврши? Тој последниот филм. Или јас кога одбрав да кога решив дека дефинитивно за него ќе бидам, јас помислив да го гледам Зимски сон, беше еднаш во една година, Ремек Бел. Но тоа се филмови кои траат повеќе од 3,5 часа, например, Зимски сон. Не прикладно за ваква една ситуација да гледаме па да дискутираме. Скоро 3 часа трае, беше еднаш во една година. Много интересни Ремек Бел, визуелно особен, посредува секој поглед. Отвараат ни за ваква истори можности за размислување. Има и една структура материја која се наметнала и која е многу вешто контемплативно ја кажува, тоа е присуството на актонскиот свет, тоа не се спомна нигде, кога разговарат старите луѓе за смртта и тука е и наметнува една антрополошка тема на актонскиот свет, кој е како контрапункт
И тоа е исто сунот на детето, тој момент кога е сонува мајката. Да, одлично согледување и тоа е мал момент од овој филм, нели може би затоа го спуштивме, но е значаен во неговите следни филмови кои повеќе ќе ги насочува концепт. Делува многу, значи тоа се некои мистични, мистериозни кои не била присуство на нешто единствено, на нешто оно странно, на нешто чудно и ги дава посебна, особено како се визуелно богато колоритно работени тие елементи, дават мистина, тие любав тон на неговите филмови. Благодаваме тука три мајда. Да само го искористиме за тема која нема врска за собраќа ти. Ви благодарам. А уште некој прашање? Само би кажал дека заради тоа што се спомна со песимизмот, и јас мислам дека да, во суштина, желам не поет, режисер на песимизмот. Затоа што залево сите филмови што ги проектирам и што ги имаме гледам, го негира концептот на среќа. Според него мислам дека да, животот се случува, има интересни моменти, луѓето се комплексни, но концептот на среќа е малце оддалечен од него и од карактерите. Да, недофатив. Да, недофатив. Прелично реалистич. Не, јас не само сакав да дадам за тензичната сцена која беше опишена, кога се зборува за животот, за смртта, кога детето има тогаш кошмар и предпоставувам дека тогаш детето дознава што има ствари направено со преведувањето на желката. Мислам дека бара помош од, мислам, таткото, го вика со него да ви заедно во ченките. Дали беше тоа за да се вратат назад ке желката, Арно ама не доби никаков одговор од никој. Само побара некаква активност од некој, никој не ни трепна да му врати некаков одговор кон него. Значи детето остана безпомошно после тоа што му каже него во никој случај да не оди на крченките. И мислам дека после тоа беа кошмарите, не сум сигурен како да се одвива деталите, не се сеќавам. Тоа беше стварно доста тензична сцена, мислам. И во таа касаба колектив, никој не се интересираше за другите, мислам. Детето сакаше да направи некаква активност, Арнома не доби никаква поддршка за тоа. Тоа е одлична забелешка, јас наистина мене не имаше промахнато однака, иако па баш денови, бидејќи во петот во Скопје имав слично излагање, го гледав неколку пати филмот. Покажува уште еднаш колку е Джейлан мајстор на детали. Значи, треба повеќе пати да се погледнат филмовите. Како и Чехов, мајстор на детали. Ништо нема случајно. Зошто стои шишето на масата и зошто е закачалката поставена така е Чехов. Значи, очигледно се покажува дека и Джейлан е наистина голем мајстор на деталите. Ова би можело тоа да значи дека детето всушност повикува на некаква активност или потреба да се врати и да и помогне на желката. Да. Но тоа беше еден краток момент, нели, премногу краток, една реченица и наставува, тука започнува она крупни кадри, кога се гледа во очите, или кога една... Обично тие кадри служат да се интензивира некое дејство кое ќе резултира со некаква акција. Овде нема никаква акција. Значи, едноставно, па сестричка да застава. Тоа е. Ако нема никој прашање или коментари, да завршиме со дискусијата. Дел хвала ти на присуството. Благодарам и вас. Навистина, прв пат сум го видела вака и... Хвала ти на присуството, одлично излагање. Хвала ви вас на соработката. И сега се гледаме утре на друга проекција. Филм имахме на Марија Джинджер, ако си виш... Барајке, среќата за... Барајке, среќата. Наместени дракови, по-моги, битлски ерген и
руски жени. Можеме денес на нас официално ден да го прогласиме за првиот македонски джеланист и толкова че на делот. Мислам јас тоа е по-добро. Официално. Као дека се гуреме по-добро. Кинематографија не би рекол така. Јас сепак, значи, се мислам, јас меѓу неколку режисери за оваа година го оставив. Ето така се падна на джелан, јас не сакам филмовите на сите, не сум сакам се падна лопа. Кинематографија и француска и како и сите поставија. Не, абсолютно не мислам дека сум некако скричен за турска кинематографија. Добро, се покидачи, фајк. Попазам се,